Македонија дефинитивно влезе во видното поле на САД и најблиските соработници на Трамп. Владата ќе продолжи да се бори на меѓународна сцена за интересите на државата. Посетата на премиерот на Соединетите Американски држави го трасира патот за продлабочување на соработката со стратешкиот партнер, од кој се очекува поголема поддршка. Според Мицкоски, успехот лежи во комбинација од две битки: онаа домашната за подобрување на животот и онаа кај странците преку силна дипломатија и бранење на националниот идентитет. Очекувам во периодот кој што следи резултатите да бидат видливи, интензивни и големи. Ние домашната задача и домашната борба ќе ја водиме, но исто така мораме да победуваме и во Вашингтон, и во Њујорк, и во Брисел, и во Рим, и во Париз, и во Лондон, и во Берлин, секаде и во други метрополи во светот. И да бидеме што е погласни можно и што повеќе аргументи да презентираме кај нашите соговорници за македонското прашање, за сите оние предизвици кои што се пред нас, но и оние кои што беа позади нас. И мислам дека сме на добар пат. Од друга страна, опозицијата тврдеше дека посетата била неважна. За ова премиерот вели дека е очекувано, во недостаток на идеи, оделе со неосновани обвинувања. Рече дека средбите остварени таму се од суштинско значење за просперитетна иднина на Македонија. Премиерот е дециден дека земјава ги брани европските вредности и затоа е спремен да иницира средба со неговиот бугарски колега за да се реши билатералниот спор. Апсолутно би преземал чекор и апсолутно би сакал да се сретнам и да разговарам, да аргументирам тоа. Не гледам во разговарање ништо лошо. Со билатерални прашања не можеме ние да браниме европски вредности. Тоа што ова влада го прави е практично одбрана на европските вредности. Ние ги браниме европските вредности наспроти оние кои што ги злоупотребуваат своите позиции во рамките на Европската унија. А токму Бугарија е таа која не ги почитува европските вредности, бидејќи не ги спроведува пресудите од Страсбур за правата на македонците таму. И додека источниот сосед не го оспорува идентитетот и го игнорира македонското малцинство. Јужниот сосед го обвини Мицкоски за иредентизам. Оти го споменувал македонското прашање, кое со години тлее и не е решено. Прочитав тоа. Не знам каде се препознале. Дали може би имаат грижа на совест. Па работи подсвеста. Фројд е чудна работа. Но јас нема да навлегувам во таква дебата. Македонското прашање нема никогаш да биде затворено додека главните и стратешки цели не се реализираат, а тоа е полноправна членка на Европската унија. Македонската влада продолжува со напорите за решавање на клучните прашања и подобрување на меѓународните односи, при што премиерот Мицкоски најави дека ќе ги продолжи дипломатските активности со сите партнери и соседни земји.